Sinot i Svetio Duh. Amin. Vaše visoko prvosveštenstvo, počitujem gradonačelnik, prečesni otci, dragi bratia i sestri. Dnes Svetата Crkva го празнува свеченото воведување на Пресветата Дева Марија во храмот Божји, преку рацете на нејзините свети родители Јоаким и Јана, заради нејзино чудесно воспитување, под особена заштита и закрила на Духот Божји, за така подготвена да постане чист и пријатен дом за Господа, кој од неа требаше да се воплоти и да постане Богочовек, заради спасение на заблудениот и погибелен род човечки. Нејзините родители биле без пород, но биле многу благочестиви. Нивната упорна молитва била поврзана со ветувањето дека ако Бог им даде деца, ќе ги воспитуваат во храмот според законот Божји. Плод на таа срдечна молитва била Дева Марија. Штом таа навршила 3 години, тие на денешен ден ја одвеле во Ерусалимскиот храм, како што беа ветиле. Бидејќи била многу мала, таа се уште немала своја волја, па нејзиниот живот се одвивал според волјата на нејзините благочестиви и набожни родители. Ја искрено сака да биде воспитана во храмот според Божјиот закон и таа им била послушна. Чудесно, свечено и трогателно било воведувањето на Пресветата Богомајка во храмот по устројството Божјо. Чистите еврејски девојки со светилки во рацете ја следеле кон храмот Ерусалимската пречиста дева. Со детска и света радост одела од Троковицата Марија во светиот храм и самата поминала 15 камени скалила кои воделе во храмот. На врвот на скалилата застанала, а свештеникот Захари, таткото на Свети Јован Крстител, по вдахновение Божје ја вовел со радост во најсвештената и најнепристапната одаја на храмот, во самата светиња на светињите, во која само еднаш годишно можел да влегува само првосвештеникот со жртвена крв. Дева Марија со молитва му е доверена на Господа во храмот и е предадена под раководство на постарите девојки кои служеле при храмот, за да се обучи на писменост и рачна работа, а особено на Словото Божјо, кое секогаш сакала да го чита и за кое сакала постојано да размислува. Тука таа во молитвите му ја излевала на Бога својата пречиста душа, предавајќи му се безгранично. И тука во таа свештена самотија, Господ ни го испраќаше свет ангел да разговара со неа и да ја донесува храна. По завршувањето на воспитувањето, кога веќе достигнала зрела возраст, Пресветата Дева Марија морала да го остави местото на своето воспитување и била според еврејскиот закон обручена за старец Јосиф заради чување на нејзиното детство. Во домот на светообручник Јосиф, пребивајќи непрестано во молитва и читање на Словото Божјо, Пречистата се удостоила за архангелската благовест за овоплотувањето на Синот Божји од неа. Воспитана според Божјите заповеди и целосно проникната со вера и набожност, Пречистата Дева се удостои да стане храм на Божеството, да стане посредничка во помирувањето на Бога со луѓето. Несомнена е вистината дека само воспитувањето во духот на верата и покорноста на волјата Божја на Пресветата Дева Марија и го подготви најчистото и најнепорочно срце и светла душа, за да биде достојна на нејзината величенствена мисија. Според тоа, празнувајќи го нејзиното воведување во храмот заради воспитување, потребно е и ние денес да проговориме за вистинското христијанско воспитување на нашите најмлади генерации. Сите ние, особено родителите, честопати се плашиме за животот на нашите деца, се плашиме за тоа како ќе израснат, дали ќе се разболат, дали ќе појдат по лош пат, како ќе застанат на своји нозе, како ќе формираат семејства, како ќе најдат добра работа, како ќе успеат во животот, како ќе успеат да стекнат углед, почит или лажна и минлива слава во овој свет, или пак како ќе стекнат некое високо место или висока функција и позиција,
било во државните, било во другите фирми и предпријатија, или пак како ќе станат некои познати, доктори, научници, инженери или било што друго, но да не заборавиме што всушност е најважно да го мислиме, планираме и извршуваме и за нас и за нашите деца, а тоа е пред се спасението на нашите и нивните души. Додека сме тука во овој земен живот, треба да се потрудиме да се подготвиме за да дадеме добар одговор на судот Христов, но и нашите деца да ги воспитуваме во стравот Господов, да ги воспитуваме во вистинската христијанска вера и побожност, за да бидат храбри и одлучни војни Христови. Вистинското христијанско воспитување не е децата да ги заштитиме и отргнеме од светот, од искушенијата и од сите зла, туку напротив, христијанското воспитување значи дека треба да ги подготвиме децата да бидат борци Христови, да знаат како правилно да расудуваат, како правилно да постапуваат, како правилно да се однесуваат во сите животни искушенија, во сите животни проблеми, да во секој напад од лукавиот, во секој напад на пороците и страстите, во искушенијата од луѓето, од демоните и од светот, да знаат како вистински да застанат цврсто и да се спротивстават со Божја помош, со помош на молитвата и светите тајни, и тогаш ќе го исполниме оно вистинско назначение кое што Бог ни го дал и како родители, и како христијани. Да не се грижиме постојано само што ќе им обезбедиме на нашите деца во однос на нивните материјални потреби, облека, храна или школување, или пак како понатаму ќе стекнат добри семејства или добра работа, туку сето тоа да го предадеме во рацете Божји, во премудрите раце Христови, а ние да се потрудиме да ги поучиме децата во сите добродетели, во стравот Божји, во молитвата, како постојано животот да го поминуваат во покаяние и во вистинска вера во Бога, со надеж во Неговата милост и промисла за нив, и во вистинска љубов најпрво кон Бога, кон Христа и кон Мајката Божја, за да можат потоа да научат како вистински да ги љубат и своите ближни. Тогаш нашите деца ќе ни возвратат со благочестив и со добродетелен живот и ќе ни бидат надеж и утеха и во текот на младоста и за време на староста, ќе им се радуваме и ќе му благодариме постојано на Бога за нив, ќе му благодариме поради тоа што испраќа голема благодат врз нивните души и ќе гледаме дека Он со својата семотна десница постојано ги чува и ги пази од сите неволји и искушенија, односно им помага во се, за да ги победат нападите од лукавиот и да израснат во добри христијани и во добри Христови борци, за на крајот да ги задобијат и нетрулешните венци, кои што Бог им ги дава на оние кои го љубат и на оние кои што обстоиле во вистинска чистота на верата и во вистински христијански добродетелен живот. Самиот Христос не престанува да довикува преку своето Евангелие: оставете ги децата и не пречете им да доаѓаат при мене, зашто на таквите е Царството Небесно. Нека овие Христови зборови бидат еден голем поттик за сите родители, за да ги носите децата што почесто на богослужба и поука во храмот, бидејќи храмот Божји е училиште во кое главен учител е Христос Спасителот. Во тоа училиште и возрастните и децата можат да се здобиат со вистинска мудрост и човечност. Затоа треба да го послушаме Христовиот совет, да ги оставиме децата да одат кон Него и самите да ги водиме во Неговиот храм. Тоа е неопходно и за самите деца, бидејќи ти утре ќе станат возрастни, а нивниот животен пат нема да биде послан само со руши, ќе дојдат и денови на жалост, несреќи и страдања. Околу нив зависта ќе ги расне своите мрежи, омразата кон нив ќе го наостри својот нож, а злобата своите стрели. Од каде тогаш ќе најдат сила за успешно да се борат со тие демони? Затоа ќе треба да раснат и да се воспитуваат според Христа Спасителот, да се просветуваат со Неговиот дух, да се крепат со вера и надеж во Бога. Тука е изворот од кој ќе црпат морална моќ и мудрост за борба против искушенијата во животот. Здобивајќи се со таква моќ, нема никогаш да очајуваат да бидат огорчени или да останат неутешени. Во тешките моменти од животот,
ке знаат кому да се обратат и заедно со пророкот да извикнат: Господи, во часовите на несреките, Ти ке му утешиш во својот храм, ке му охрабриш за да победам. Светиот старец Порфирий не поучува дека доколку родителите не живеат богугодно, децата нема да ги слушаат дури ни под закани. Гаранција за духовното и телесното здравје на децата е благочестивиот живот на родителите, односно светоста на родителите. Ако вие како родители не се трудите да се поучите во верата и да ги исполнувате заповедите Христови, ако не се потрудите да бидете поревностни во духовниот живот и да го засакате постот и молитвата, ако не се подвизувате во вистинска жртвена љубов кон вашите ближни, кон вашите родители, тогаш ни вашите деца нема да видат од вас добар пример. Залудно ќе ги поучувате, залудно ќе ги карате, залудно ќе им забранувате и ќе ги казнувате со било што. Децата ако нема тоа да го примат од вас, бидејќи не чувствуваат и не гледаат дека вие го слушате Бога. Така Бог тоа го допушта, таков е духовниот закон, за родителите да се согледаат себе си во своите деца, да си ги согледаат грешките, да си ги согледаат пропустите. Еден старец рече дека односот на децата кон родителите е исто онаков, каков што и односот на родителите кон Бога. Ако родителите го слушаат Бога и ги исполнуваат евангелските заповеди, тогаш и децата нив ќе ги слушаат, ќе го следат нивниот добар пример и ќе постанат добри христијани. Поради тоа, драги родители, ако сакате децата да ви бидат и духовно и телесно здрави, погрижете се и вие да го смените вашиот живот и да почнете да станувате добар и светол пример за вашите деца, да и тие тогаш ќе се поучат од вас и ќе се научат на стравот Божји, а она што вие го правите, тоа ќе го прават и тие. Децата не се подучуваат толку од улицата, не се подучуваат од училиштата, од другарчињата, не се подучуваат ниту од идолите или филмските звезди, туку главно се подучуваат од самите родители. Затоа имате голема одговорност пред Бога, за да дадете добар и благочестив пример на своите деца. Носете ги почесто на света литургија и како и денес, така и постојано, трудете се што почесто да ги причестувате, бидејќи ништо повеќе нема да им помогне за нивното духовно и телесно здравје од самото тело и крв Христови. Децата кои редовно ја примаат светата причест се многу поразлични од другите деца кои воопшто не се причестуваат, бидејќи самата благодат Божја ги смирува и умудрува, помагајќи им многу побрзо духовно да раснат, да бидат и попослушни и помирни и да имаат многу повеќе духовен разум, за да се сочуваат од секакви искушенија. Колку почесто ги соединувате со Христа, толку повеќе децата ќе ви возвратат со послушност и со љубов кон вас, со примерно поведение и со исполнување на нивните обврски, како во училиштето, така и во домашните обврски. Но доколку ги одделувате од Христа, а тоа е затоа што и вие самите се одделувате од Христа, па тоа го продолжувате и со вашите деца, тогаш не чекајте мир во вашите семејства, не чекајте хармонија во вашите домови, бидејќи изворот на мирот е само во Бога. Никој во светот и ништо во светот не може да ни го донесе мирот во душите, мирот во домовите и мирот во семејствата, освен единиот Бог и животот според неговите заповеди. Затоа, сите да побрзаме што поскоро да влеземе во црквата и да се поучиме во верата Христова, па на тоа да почнеме да ги учиме и нашите најмали дечиња, и тогаш ќе имаме и здрава младина, и здраво семејство, здрава држава и здраво општество. Драги браќа и сестри, гледате ли колку Господ ја возвеличил пред Светата Дева Марија, а преку неа на висината на богоопштење го вознесол и се целиот род човечки. Самиот Бог се облече во нашата плот и постана човек, не престанувајќи да биде Бог. А Пресветата Богомајка, по благоволение Божјо, постана моќна застапничка за нас грешните, патеводителка за вечниот живот и посредничка за нашето спасение,
odnosno postana najgrižljiva majka na celo to čoveštvo. Tá samata postana chrám Boží i nije prepunja po blagodata na nejsinjo sin, isto taka postanuvame oduhotvoreni chrámovi Boží preku svetото krštenie i miropomazanie i osobeno preku pričestvovanje to so svetite Hristovi tajni i preku našio dobrodetelen život. Da ja podražavam i nije sekoj ispred sveta merke ukažena od Boga, ispred mestota na sveto slučenje od crkvata Božja, pre svetata Bogomajka, ponejsinata čistota i svetost, ponejsinata poslušnost, smirenije i ognena ljubov kon Boga, pa i vo nas Gospod stig umnoži svojite milosti i ke ne povede vo sveto nebesno carstvo, na koje neki ima kraj. Amin.